Иван Јорданов интензивно бараше фекалната цевка кај Штипско Ново Село да биде санирана, но една година од власт на ВМРО-ДПМНЕ таа сѐ уште и креира истите проблеми, рекоа денес на прес од СДСМ. На еден ден предводици, Јорданов и ВМРО-ДПМНЕ, она што го критикуваа, денес го практикуваат. Неодговорност, несовесност и неажурност беа зборовите со кои ВМРО-ДПМНЕ ја обвинуваа тогашната власт предводена од СДСМ. Денес овие зборови се олицетворение токму на оваа локална власт, која повеќе од една година владеење ја оставија несанирана цевката на колекторот во очајна состојба. Ја гледаме на дело негрижата за проблемите во градот, посебно што Јорданов и ВМРО-ДПМНЕ имаат шанса да го санираат и овој, но и многу други проблеми во општина Штип. Апсурдот да е уште поголем. Јорданов најави крај на еколошката траума поради дефект на колекторскиот систем уште во месец декември во 2021 година. СДСМ на оваа пресконференција само уште еднаш ја потсетува јавноста на сопствената неспособност и неодговорност, возврати градоначалникот Јорданов. Очигледно е дека не ги познаваат добро и законите, бидејќи не ја комплетирале техничката документација и сега имаме нецелосен проект, кој што во изминатиот период мораше да се докомплетира, за да може да се распише постапка за санирање на колекторската цевка. За нивна информација, Општина Штип изминатиот период работи на реконструкција на мостот и за многу краток период ќе заврши реконструкцијата и на истата веднаш ќе следи санација на колекторската цевка. Стои во реакцијата на Јорданов.